Ке се вклучиме директно во Прилеп. Заедно со нашата колешка токму таму Каролина Дурло, денес разговара младата Михаела Пурдеска од Прилеп, која што на 5 и 6 јуни на фестивалот во Котор, Катаротин, ке ја испее песната Два света. Јас ке ве поздравам и двете. Добро утро, Каролина. Многу ми е драго што имаме една млада, надежна звезда денес во емисијата и сакаме да разбереме малку повеќе за нејзината кариера, што има зад себе, дали има освоено многу награди и нешто повеќе за престојното учество на фестивалот во Котор. Повелете. Добро утро, Оливера, и точно како што кажа и ти, навистина имаме утрово ретка прилика овде од Прилеп да разговараме со една нова, млада македонска звезда, Михаела Пурдеска, која има само 14 години, меѓутоа веќе 10 години се занимава со музика. Тоа е многу жртви, многу одрекувања, но сепак резултатите веќе полека пристигнуваат. Добро утро, Михаела. Добро. Се надевам не ти беше проблем да станеш рано, бидејќи ти навистина многу работиш. Кажавме дека веќе ти 10 години се занимаваш со музика. Кажи ми, што беше она основниот порив уште од мала, од 4-5 години да почнеш да се занимаваш со музика? Па јас од многу мала возраст, навистина слушав музика. Како мала ги слушав светските хитови како Майкл Джексон, Селин Дион, Витни Хјустон, и мајка ми го забележа тој талент и рече ајде те пријавам на музичко. И реков добра ајде и започнав во приватното музичко училиште Матрикс, па потоа основното музичко училиште. До сега имаш освоено многу награди. Кои се награди и кои фестивали, на кои фестивали имаш учествувано и што значеше за развојот на твојата, ќе ја речеме сега, кариера тоа? Навистина има многу. Првиот настап ми беше Love Contest 2024 година. Вториот ми беше Love Contest 2025. Имам освоено награди од основното музичко училиште по соло пеење и опера. Со сите ми се први места. Love Contest 2026, Сергеј Михајлов Штип, Артин Каладарци исто. Имам освоено трета награда во Рума, Србија за опера и многу други. Ја спомна операта. За едно дете, јас ке речем, ти си се уште дете, ти си ученичка во основно училиште, 8 одделение си, меѓутоа како повеќе да ти лежи класичната музика. Колку е тешко да се научи таа и да се пее? Па јас од 6 одделение веќе ја изучувам и навистина беше многу тешко првите години, но сега ми е така легнат операта. Така, и повеќе сакаш да пееш опера? Така. Кога сме во тој контекст, да спомнеме и тоа дека веќе ти го имаш и своето првенче, својата прва песна, авторска песна, која ќе ја испееш на престојниот фестивал кој што треба да се случи во Црна Гора. За каква песна станува збор, која е таа песна, а тука има и твои прсти вмешано во песната, па како се роди таа песна? Мојата песна, сакав едноштина да снимам песна од 10 години. Кога мајка ми кажа за овој фестивал, јас се израдував и мислев дека само една песна треба да испеам, но требало моја песна. Се вика Два света, таа е поп-рок и одлично ми лежи. Така. Која е пораката на песната? Пораката е љубовна порака. Се зборува за два чудни светови, каде што тинеџерите ние се наоѓаме во два света, еден свет од малите години и еден од поголемните години, во тинеџерските. Значи, оној преоден период. И ова недела, на крајот од оваа недела, ти имаш уште една активност. Што ќе се случува на крајот од оваа недела? Еве, едно ретро ќе направиме на еден многу убав фестивал, кога растепме ние, вашите родители. Тоа е Сидо фестивалот во Битола, значи што ќе се случува на крајот од оваа недела? Во петок, 30 години јубилејно издание од Сидо, овде во Прилеп има еден фестивал. Ние со нашиот хор од Климен
Климент Ахридски, истиот Мали ангели, ќе испееме детски хитови од 90-тите и јас имам прилика да настапам како солист со дувачкиот оркестар, ради тоа. Михелче, рековме на 5 и 6 јуни ти веќе ќе престојуваш во Црна Гора, во Котор, каде што ќе настапиш со оваа твоја песна. Каква е возбудата да се учествува на уште еден ваков голем фестивал кој е надвор од границите на Македонија? Па, навистина, многу возбудливо. Јас уште се припремам и имам страф, но навистина сум среќна што ќе ја представам Македонија. Сега веќе имаш искуство на толку многу фестивали и мислам дека нема да биде проблем. Во секој случај, рековме ти си веќе 8 одделение година ќе бидеш полуматурантка, каде се гледаш како средношколка, а каде потоа? Дали музиката планираш да стане твоја животна определба или пак можеби и нешто друго те влече, бидејќи јас те познавам од мала, па знам дека ти си сестрано дете, имаш многу афинитети, но сепак што е она што ја влече Михаела? Па мене како мала ме влечеше хемијата. Сакав да се запишам во хемиско училиште како лаборант, но сега на мој 11-12 години сватив дека Господ ми дал дарба и морам да ја докажам. И да се запишам во средното музичко училиште во Битола. Така, и понатаму, значи, продолжуваш да се посветуваш на музиката. И многу ми е важно да те прашам, бидејќи навистина да се стигне до овде, до каде што ти стигна, тоа е многу жртви за едно дете, се разбира и за твоите родители кои ти даваат сестрана поддршка. И ти беше мала, па требаше да те носат, да те враќаат и така натаму. Сепак, што би им препорачала еве и на твоите врсници, па и на оние помалите? Дали вредат сите тие жртви за да го постигне човек она што го сака? Па, вредат, многу вредат, бидејќи мораш бар малку жртви да имаш за да постигнеш во музиката. А ти беше ли тоа тешко, трчај музичко училиште, па од музичко во приватното, па на училиште ти си одлична ученичка или? Па, беше многу тешко, но бев среќна што тоа го правам и така, уживав во правењето. Така. Сега, наместо да се одјавиме, јас ке те замолам да слушнат и нашите гледачи на утринската програма Како ти пееш, па по твој избор, еве, со една строфа да ги поздравиме и така да се одјавиме од утринската програма на Алфа телевизија. Повели, Михаелче. The whispers in the morning of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. Браво, Михаела. Оливера, мислам дека поубава одјава овде од Прилеп од Михаела не можевме да имаме. Апсолутно се согласувам. Овде ние се одјавуваме. Благодарам, Каролина. Преубава енергија, многу успеси на младата и се разбира со награда ја чекаме назад во Македонија. Имајте убав ден и двете.